На ред дојде и пролетната, која што еве денеска се спроведува на територија на општина Гази Баба, каде што е проект на град Скопје во кој што се предвидени да бидат засадени околу 50.000 садници. Веднаш до мене го имам и градоначалникот на град Скопје, господинот Коце Трајановски. Добар ден за вас, господине, и ајде да слушнеме колку дрвца денеска се засадија и од каков вид. Значи, денеска засадивме околу 650 дрвја на локацијата на Парк Шумата Гази Баба, на делот кој што гледа према центарот на градот или према Континентал. Практично е продолжувањето на минатогодишната акција, каде што овде засадивме некаде околу 300 дрвја, кои што еве сите се зафатени, значи озеленити се. Овие 650 дрвја кои што сега ги засадивме, се засадуваат со помош на јавното претпријатие Паркови и зелено, кој што ги ископа дупките. Исто така нивни стручни луѓе дојдоа, и значајно и тоа што сакам да го потенцирам, дека дојдоа ученици од неколку гимназии во градот Скопје кои што гравитираат на оваа територија. Значи, дојдоа ученици од средното училиште Цветан Димов во Чаир, од средното училиште Зефир Ишмарко од Чаир, од Бутел, исто така од средното училиште Арсений Јовков од Бутел, Панче Арсовски од Гази Баба, 8 септември од Гази Баба и АСУЦ од Гази Баба, така да сите заедно ученици тука садеа дрвја и секој од учениците знае кое дрво го посадил, така да и сите дадоа ветување дека понатака ќе се грижат за тие дрвја и ќе доаѓаат во Парк Шумата Гази Баба. Инаку, оваа акција која што градот Скопје ја прави, практично не е акција, туку е планско работење секоја година, така да минатогодишната есенска акција и оваа акција која што е пролетнава, градот Скопје засадува околу 250.000 дрвја во градскиот дел, во урбаниот дел на градот Скопје. При тоа, за оваа година, значи, набавивме околу 5000 висококвалитетни дрвја, за кои што градот Скопје му плати на, или му префрли средства на јавното претпријатие Паркови и зеленило околу 280.000 евра за набавка и за засадувањето на овие дрвја, како и понатака за одржувањето на овие дрвја. Не е само овде, во овој парк Шумава, туку насадени се дрвја или се во фаза на садење на сите, скоро на сите булевари во градот Скопје, значи булеварското зеленило во средишното, во страничното булеварско зеленило, во парковите, во сите општини во градот Скопје, во градскиот парк исто така, во паркот Македонија, во парковите во Аеродром, исто така во општина Сарај, значи во спортско-рекреативниот центар, и се планираат дрвја да се насадат и према Матка и на тој пат, така да градот Скопје има направено една мапа која што се правеше минатата година во текот на летото и однапред знаевме кое дрво, на која локација ќе бидат засадени дрвја во есенската и во оваа пролетна акција. Јас сум задоволен од ефектот кој што го постигнавме на есента и оваа година. Задоволен сум од функционирањето сега на јавното претпријатие Паркови и зелено, за стручните служби на градот Скопје, а исто така и помошта на сите 10 општини во градот Скопје, кои што активно се вклучија во оваа акција, во засадувањето на дрвјата со нивните вработени и со кои што има од сезонските работници од јавните претпријатија.